Во Ford Motor Company се прилично горди на нивните камиони F-150. But F Series Серијата F е најпродаваниот камион во САД веќе 47 години. Најпродаваното возило од секаков вид во САД веќе 42 години. Значи, што е интересно кај овој камион што ги тера американците да се враќаат генерација по генерација? Вокс Адамс, што туку го изнајмил својот втор F-150. I'm just gonna stick with the truck because Го задржав камионот затоа што купив куќа и морав да преместам мебел, да работам во дворот. Ми требаше. Навистина ми се допадна внатрешноста, без разлика дали се работи за кожа или платно. Имам еден со голем екран на допир, што е неверојатно. Форд вели дека повратните информации од клиентите помогнале постојано да се подобрува возилото откако првпат било направено во 1948. We know our customers. Ние ги познаваме нашите клиенти подобро од кој било друг. Постојано правиме иновации со F-150. It's the technology, it's the interior. Се работи за технологија. Внатрешноста е како во луксузно возило. Заборавате дека сте во камион. Во фабриката во Диерборн, Мичиган, камионите континуирано се произведуваат од 5200 вработени кои работат во 10-часовни смени. Последните фази на процесот вклучуваат проверки на моторот, потоа следува делот каде што клучните делови од камионот се спојуваат заедно. Процесот на склопување го проверуваат и компјутерите и работниците. Луѓето и машините работат заедно за да произведуваат еден камион секои 53 секунди. You need people to build vehicles. Потребни ви се луѓе кои прават возила. Ако ја погледнете вештачката интелигенција и целата технологија што излегува, навистина се работи за заеднички простор. Секоја работна станица има свој компјутер и буквално му помага на операторот во виртуелната станица да се погрижи да обезбедиме квалитет. Во Форд во регионот на Детроит, F-150 сочинува околу половина од бизнисот. Генералниот директор Џим Елдер вози еден таков. It fits my family's lifestyle, you know. Одговара на животниот стил на моето семејство. Ми помага да товарам велосипеди, да земам нешто за дома, мало или големо. Одговара на моите секојдневни потреби. Кевин Џустема поминал години во автомобилската индустрија. Вели дека Форд бил првиот што изградил камион за просечен човек. Вели дека компанијата продолжува да воведува нови работи. Ford's been in the market over a year now with their electric vehicle. Форд е на пазарот повеќе од една година со новото електрично возило. Во текот на повеќе од 75 години, само лидерството во иновациите ги тера луѓето да веруваат дека Форд е лидер. Тие му веруваат на овој бренд. Џустема и некои рецензенти укажуваат на лошата ефикасност на горивото како недостаток на овие камиони. Но се чини дека на многу американци тоа не им пречи. Форд вели дека има направено повеќе од 41 милион возила од серијата F, откако се појавил камионот пред 76 години, вклучувајќи речиси 760.000 од нив само минатата година.